Vekovniот стремеж за слободна и независна македонска држава, што ги остваривме на 8 септември 1991 година, не обврзува сите нас да продолжиме и продолесуваме за создавање на напредна и развиена Македонија, да се залагаме за државно единство, за заштита на виталните државни интереси, државата да ни биде пред се, државата и иднината се гради со одговорни граѓани, одговорни граѓани во одговорна држава. Традицијата е дел од идентитетот и во неа се вткаен и креативниот дух на многу генерации. Традицијата, обичаите и историјата се душата на Македонија, она што ни дава припадност и не прави посебни и препознатливи на Балканот, во Европа и светот. Со неповторливи книжевни, ликовни, музички и архитектонски дела, нашите предци ја градеа Македонија во височини. И обесправени, и угнетени низ историјата, тие прикотворештвото ја искажуваа најважната од сите слободи, слободата на креативниот дух. Уметноста и културата, со векови создавени на оваа почва, се нашата традиција и нашиот идентитет. Создадено е непроценливо и културно богатство, богатство од кој денес младите генерации црпа чувство на идентитет, љубов и почет ко своите корени, традиционални вредности. Треба да си ги сочуваме традицијата, традиционалните вредности, да ја задржиме способноста за создавање нови културни вредности и да дадеме нов поглед за себе, за Македонија, за светот.